Убиство или несреќа во Штип? Во куќа пронајден маж со расцепена глава. Безживотното тело го пронашол синот, а случајот во полиција го пријавила соседката. Утринава во 7 часот и 45 минути во полициската станица во Штип пријавено е дека во куќа на улицата Сутјеска пронајдено е починато 62-годишно машко лице. Од извршениот преглед од страна на доктор на телото на починатиот пронајдени се видливи траги, особено во пределот на главата. Се преземаат мерки и активности за целосно расчистување на настанот. Според информации на ТВ Стар, најмалку три лица се приведени во полиција на информативен разговор и во обид да се расчистат случувањата во домот на 62-годишниот Трајко Б. Засега детали околу истрагата нема. Починатиот Трајко во куќата каде е пронајден мртов живеел со својот син, лице во инвалидска количка. Веќе 15 години тој и сопругата се разведени, а другиот син живее во странство. Драмата со смртни последици се случувала во една од овие куќи. Што претходело на крвавиот настан е работа која ја истражува полицијата. Сѐ уште нерасчистената смрт на Трајко ги вознемири жителите од улицата Сутјеска, но и оние кои додека траеше увидот, случајно поминаа оттука. Лоша работа, лоша. Е, ко не е страшно, страшно. Страшно, ко не е. Убиство или несреќа е причина за смртта на штипјанецот е прашање чиј конечен одговор треба да го даде обдукцијата. Инаку, за само неколку денови, ова е втора смрт во регионот која ги потресе неговите жители. Пред една недела тие беа сведоци на убиство и самоубиство на сопружници во Кочани, и тоа пред очите на децата.